Ромите од Кочани, обединети како никогаш досега, во форма на ново координативно тело ќе ги штитат своите интереси. На пресконференција денеска нивниот претставник Мустафа Саидов ги откри деталите за целта на обединувањето. Една од причините е лошата состојба во која се наоѓаат тие, рече тој. Оваа обновена организација ќе постои за да ги обедини сите со цел да ги отфрлат личните интереси и да почнат со работа за општото добро. Да се создаде мост помеѓу сите институции и граѓаните, за истите да имаат увид во сите документи кои го координираат нивниот начин на живот. Ние, по иницијатива и по барање и по силен притисок на граѓаните, собравме сили сите ние овде кои не гледате да се собереме, да ги надминеме личните интереси и да се договориме да од тука па натаму превземеме посериозни активности, поинтензивни активности, сѐ во интерес на ромската заедница и во, нели, општо добро на сите граѓани. А целта е единствена, значи една, а тоа е да ги обединиме нашите сили при остварување на правата на ромските граѓани. До сега сите ние во рамки на своите надлежности, активности, институции работевме и на некој начин дававме придонес, ама увидовме дека сѐ она време кое го потрошивме во делење, во меѓусебни расправи и препукување кој е подобар, кој е полош, не дадоа резултати. Сега сваќаме дека сите заедно обединети и исклучиво со една цел, да работиме во интерес на граѓаните, ќе дадеме многу посилен сигнал до институциите надлежни за тоа. Целта е да не ги шетаме, значи, граѓаните од врата до врата, туку да, еве, ние како и порано, како нивни претставници, луѓе кои има авторитет, кои го уживаат и повторно кои ни го доверуваат после иницијативната средба нивниот авторитет, да едноставно направиме мост помеѓу заедницата и институциите, да создадеме документи, да побараме да се донесат документи како што во минатото, знаете, беа донесени стратегија, акциони планови, но овој пат малку посериозни и малку подобри. Саидов додава дека организацијата во иднина очекува поддршка како и досега од локалната власт, а шанса за било каква политичка вмешаност сега за сега не постои. Сепак, времето ќе покаже колку и на кој начин новото координативно тело ќе ги однесе ромите кон општествен напредок.